Правдата е спора насекаде, во Македонија е уште поспора, но драго ми е што последна година од поднесувањето на тужбата овој процес заврши барем во првостепен суд. Ќе видиме во апелација како ќе продолжи. Драго ми е што судот утврди дека Миленко Неделковски преку неговиот Facebook профил ширеше невидени лаги, измислици и клевети во однос на мене и моето прележување на COVID-19. Ми е драго што конечно, и мислам дека ова ќе ги охрабри луѓето колку толку да почнат да си ја бараат правдата и пред судовите за вакви дела, бидејќи само на таков начин ќе стигнеме до некаква одговорност во општеството, што ни е навистина необходно во време во кое живееме, во кое што сака и каде сака и што сака пишува без за тоа да сноси никакви последици. Жалам што Миленко Неделковски не собра храброст воопшто да се појави на ниту едно рочиште и да се соочи со мене на ова судење, дури него не испочитува ни судот, ни денеска не се појави на изрекувањето на пресудата.